Благодарам, председач Дими Велков. Почитувани пратеници, пред нас е предлог на закон за допълнување на законот за трговија, тоа по скратена постапка. И не можам да се начудам на безобразниот однос на владата кон трговијата на мало. Да беше ова предложено од некоја друга служба, институција, ке реков, не знаат што зборуват и така треба да се дискутира. Меѓутоа, еден ваков предлог да дојде од Министерството за економија е крајно безобразно. Крајно безобразно е затоа што очигледно не знаат со која проблематика имаат надлежност. Имено, трговија на мало е многу широк поим. Трговија на мало ви се маркетите. Тука ви се големите маркети. Тинекс, Веро, Кам, да не испуштам некој сега да не правам реклама. Меѓутоа, трговија на мало е и семкара во Радовиш. Трговија на мало е киоск. Трговија на мало е малска продавница во некоја планинско село. Сите тие се заведени како трговија на мало. Сега, кога вие ќе донесете закон, предлог на закон, и настојувате тој предлог на закон да биде усвоен во Собранието на Република Македонија, тоа е облигација. Тоа станува задолжително за сите субјекти кои сте ги навеле во насловот, односно во текстот на законот. Големите маркети и така имаат редарски служби. Идете во било кој маркет и надвор од објектот и внатре во објектот, поради големиот број на луѓе кои се наоѓаат во објектот, било да се вработени, било да се купувачи, тие мора да обезбедат на некој начин интерес на собственикот е да обезбеди редарска служба. Сега, редарска служба немате во киоскот во Радовиш, немате во семкарата во Радовиш. Што планирате сега? Таму да воведете редарска служба. Колкав промет има семкарата во Радовиш, за ние да и дадеме ни помалку и ни повеќе огромна обврска. Ни помалку и ни повеќе огромна обврска. Дали знаете колку средства се потребни за да воведете редарска служба? Дали направивте воопшто една таква пресметка? Јас ќе ви кажам, најефтината варијанта да обезбедите редарска служба во 2 смени, со оглед на тоа што семкарата работи во 2 смени, вие минимум 60.000 денара. И тоа да ангажирате редарска служба од индивидуални луѓе кои имаат лиценца, односно се обучени за таа работа. Со минимална плата некаде таму 15-16.000 денара. Да ангажирате агенција, тоа ви е веќе над 90.000 денара месечно. Знаете ли што значи 90.000 денара за една мала продавница во планински услови или за една семкара? Дали направивте воопшто таква анализа што значи ова законско решение за трговијата на мало? Затоа што законот е облигација, тоа значи дека сите треба да го спроведуваат. Или на дело една несрекна, а можеби и намерна изјава од владата на Република Македонија, односно од премиерот, дека вие ќе ги уништите и треба да се уништат малите фирми и предпријатија во оваа ситуација, трговците на мало. Ова е тотално несериозно од владата на Република Македонија. Без образложение го отфрливте амандманот. Што баравме? Доколку има потреба да се воведе редарска служба. Не е спорно, има и продавници кои имаат сериозен број на муштери и таму треба да се воспостави на некој начин ред во однос на здравствените протоколи. Меѓутоа, да воведете ваква врска за продавница во некое планинско село каде што дневно влегуваат 3-4 муштери, е апсолутно недозволиво. Веќе не се обраќам кон владата е изгубена во овој закон, се обраќам до пратениците од владеачкото мнозинство. Законот треба да не се усвои во оваа форма, бидејќи амандманот душа ќе го гласаме амандманот треба да се усвои или воопшто законот да се повлече да се доработи.
барате од собствениците да воведат ред и дисциплина. Како ќе воведат ред и дисциплина? Ќе се тепат, ќе земат оружје, ќе санкционираат, ќе носат во притвор, во затвор. Ред и дисциплина единствено може да воспостави МВР. Како го замислувате тоа, малска продавница, продавачка да воспостави ред и дисциплина? Единствена обврска на продавачката во таква ситуација е да се јави во МВР и со брза интервенција од Министерството за внатрешни работи да се среди ситуацијата. Како го баш ме интересира да ни објасните како продавач ќе воспостави ред и дисциплина, ако некој го нарушува. Второ, зборував за редарската служба. Абсурд. Во ред е ако има потреба, меѓутоа ако нема потреба, сигурно знаете дека покрај здравствена имаме и економска криза. Знаете ли што значи 1500 евра месечни дополнителни трошоци за овие трговци на мало? Значи одма затварање на бизнисите. И така ги уништивме трговците на мало, едноставно кубурат онаму каде што можеа да обстанат, во некои малски оддалечени средини од центарот на градовите. Во делот за заштитна опрема, маски и ракавици, во ред. Иако, согласно тоа што ние го донесовме како собрание, како законска обврска е да се носат маски. Ракавиците не е законска обврска, тоа е лична потреба, лично чувство дали сакаш да се заштитиш или не. Имате две варианти, или да носите ракавици, или да си ги дезинфекцирате раците. Сега вие го внесувате облигационно. Вие сте по-паметни од медицинарите, по-паметни од сите протоколи. Кој е ова абсурдно решение кое го носите во момент? Во ред е протоколите, знаеме 10 метри квадрати и еден муштерија. На секој 10 метри квадратни може да влезе уште еден, зависи од големината на продавница. Почитувани, да си го преиспитате ставот. Апел до пратениците од мнозинството. Предложивме амандман кој е многу суштествен. Доколку има нарушување на ред и мир, да се повика МВР, единствено надлежно. Кога има потреба, по потреба, во некој трговија и на мало, може да се ангажира и редарска служба. Нормално е тамо кај што има потреба, има повише муштери, има поголеми приходи. Едноставно, тоа ќе е и облигација за тие субјекти, ако се ствара гужва, по потреба, да речеме во раните утренски часови, да ангажира 2-3 сата редарска служба. Ако не може да воспостави ред. Ако се воспостави ред, зашто да ангажира? Пак ги имате механизмите да казнувате. И пазете сега, почитувани граѓани на Република Македонија, кој нема ова да го почитува, 1500 евра казна. Па пред малку нели се фалевте дека 1 евро оснивачки капитал, дека работите за интересите на граѓаните. Сега казна. 1500 евра, ако не се придржувате до законот кој го предлага владата на Република Македонија. Срамота. Крајно лошо решение, преиспитајте се, ова не може да помине, ова ќе ги уништи трговците на мало. Срамота е едно вакво решение да донесете. Благодарам. Благодарам.